Сведоци сме на актуелна енергетска криза и енормно висока цена на електрична енергија, која за многу краток период ќе ги доведе општината и институциите чиј основач е истата во финансиски колапс. Со формирање на јавното претпријатие за изградба на електроенергетски објекти од обновливи извори, производство и трговија на електрична енергија се отвора можност општината да приходува од овие дејности, со што за краток период ќе го амортизира финансискиот удар од високата цена на струја, а на долг план со добро менаџирање на јавното претпријатие да остварува и финансиска добивка која би инвестирала во подобрување на условите за живот на жителите во општина Куманово. Значи, во прва фаза на ова јавно претпријатие да изгради електроенергетски објекти од обновливи извори, фотоволтаични централи на сите поволни локации што ги стопанисува општина Куманово, како што се кровови на училишта, градинки, општински згради и катастарски парцели, сопственост на општина Куманово и други површини кои се од општествен интерес и со нив да стопанисува. Втора фаза, да инвестира во производствени капацитети за електрична енергија на поволни локации во рамки на територија на општина Куманово. Трета фаза на развој, во ова јавно претпријатие самостојно би вршело снабдување со електрична енергија на општината и нејзините институции, како и на други потрошуваци. Во врска со самата предлог одлука која би гласела: Предлог одлука за преиспитување на можност и потреба за изработка на физибилити студија со цел основање на јавно претпријатие за изградба на електроенергетски објекти од обновливи извори, производство и продажба на електрична енергија. И тоа со член 1. Со оваа одлука се задолжуваат службите во општината во координација со градоначалникот да ги преиспитаат законските можности и потребата од изработка на физибилити студија за основање на јавно претпријатие за изградба на електроенергетски објекти од обновливи извори, производство и продажба на електрична енергија.